5 јуни 2018 година. На оваа мапа може да се види дека изразено нестабилно време во Балканот ќе има Словенија, Хрватска, Босна и Херцеговина, делови од Србија, Црна Гора. Што се однесува за Македонија? Жолт аларм, значи грмотевици ќе има во поголема дел од Република Македонија, тоа ќе се случува во предвечерието и вечерните часови во Република Македонија. Температурите во текот на пладневните часови ќе достигнат до 34 степени, врнежи нема да има многу во пладневните и попладневни часови, тоа ќе се случува во попладневните часови. Еве сега ќе видиме, значи некаде околу 19, 20 часот постепено ќе настапува силно изразено нестабилно време во североисточните, источните, југоисточните, јужните, нешто и централните делови од Република Македонија. Такво ќе биде времето денес, 5 јуни 2018 година.